Удрен камен темелник на најголемата инвестиција во штипското здравство. Почна изградбата на новата клиничка болница. Станува збор за болница која ќе се гради на површина од 34.000 метри квадратни. Комплексот ќе биде распределен на осум нивоа со голем број на болнички одделенија и центри. На последните три нивоа ќе бидат сместени болнички соби со сите неопходни содржини за директна поддршка и медицински надзор, додека во подолните катови се проектирани сите неопходни содржини за дијагностика, интервенции и третман. Новата болница ќе биде прва во Македонија која ќе работи по најсовремен здравствен систем, карактеристичен за европските болници. Ќе има комплетно воспоставен BMS систем или Building Management System, кој контролира во целост електриката и машинството на објектот и е директно поврзан со системот за менаџирање на болничките соби. Кога пациентот се прима во болница, се внесува во системот дека собата е зафатена, се активира климатизацијата во собата. Исто така, за прв пат во јавна здравствена установа ќе се изведе систем за пневматска пошта, пневматски туби за земање на крв, со што ќе биде директно поврзана лабораторијата со дијагностиката и оперативниот дел. Ова е почеток на крајот на проблемите со кои се соочуваат и пациентите и вработените во штипската болница. Постојните услуги ќе бидат зголемени во број и во подобар квалитет, а воедно ќе се воведат и нови здравствени услуги. Овој објект ќе даде директен ефект врз подигање и подобрување на здравствената состојба на целокупното наше население. Позитивното со новата клиничка болница ќе се рефлектира и врз условите за работа, каде ќе работат околу 500 лица, од кои 130 доктори специјалисти и сестри останати. Најстарата болничка зграда во Штип е со датум на изградба од 1937 година, па разбирливо е значењето на новата инвестиција за општината. Сега, после 80 години, ние сме среќни што во нашиот град ќе никне едно такво здание. И затоа е чест и гордост да се биде прв човек на овој град кога се започнува еден таков капитален објект. Јас на еден митинг во 2013 година реков дека сите патишта следните 4 години ќе водат кон Штип. И навистина, една кохезија која имаме со Владата на Република Македонија, со министерствата, го исполнија тоа мое ветување. За оние кои гласаа за изградба на новата болница во Штип, ова е уште една потврда за инвестициите во овој дел на државата. Ова е уште еден од проектите кои што владата на ВМРО-ДПМНЕ ги направи, а кои што беа оспорувани. Универзитетот Гоце Делчев беше таков проект, Технолошко-развојно-индустриската зона беше таков проект, клиничката болница е еве завршување на едно вековна барање на нашите граѓани. Болницата е инвестиција вредна 56 милиони евра, од кои 30 се градежна инвестиција, 1 милион проектирање и над 16 милиони за опрема. Изградбата почна денес, а треба да заврши за 2 години. Истата треба да биде во функција на околу 200.000 пациенти од источниот регион.